исушени стебла и гранки, вака изгледаа чумските појаси над Кочани. На над 800 хектари шума на Осоговските планини се заканува целосно уништување. Колонија од гасеници на штетниот инсект боров четник безмилосно ги напаѓаат дрвјата стари и по половина век. Дека состојбата алармантна потврдуваат и од македонски шуми, од каде што велат дека будно ја следат состојбата со штетникот. Доколку тоа не се спречува, може да дојде до пропадење на целото стебло. Кога има масовна пренамножност на боровиот четник, може да ни нанесе и ни е нанесувал големи шумски штети. За разлика од Кочанскиот, во Штипскиот регион шумите се чисти од боров четник. За да се заштитат боровите појаси, потребно е рачно чистење на штетникот, а во акциите да се вклучат сите, алармираат екологистите. И нашето искуство покажа дека една акција за чистење на боров четник, кој што е навистина голема опасност за боровите шуми, ќе биде успешна ако сите структури во општината се ангажират. Нашето искуство покажа дека во Саработка тогаш, кога сакавме да ги чистиме боровите шуми во околината на Штип, локалната самоуправа се сложи да соработува со нас. Во Кочанскиот регион, каде состојбата со боровиот четник е и најалармантна, последен пат авионско третирање е извршено пред 8 години.